доаѓањето на ВМРО-ОКГ на власт, осудени лица за 27 април се пуштаат од затвор со само еден потпис. Истовремено, истите луѓе и истите мрежи повторно се активираат. Бетмен Велит, обвинет за 27 април, денес заедно со Латас се носителите на антиевропската кампања и нападите врз СДСМ преку Орбановата мрежа на медиуми. Јане Ченто држи пресконференции и се заканува со тужби. Контроверзниот разузнавач Горан Живаљевиќ, човекот кој беше во собранието на денот на нападот, останува символ на странското влијание во тие настани и на БИА. Повторно слушаме и за Сашо Мијалков и Никола Груевски. Денеска истата екипа, истата банда, истата криминална матрица, истите луѓе, истите методи, истата агенда.